Зошто протестирате денеска? Се работи за организиран криминал и злосторничко здружување со луѓе кои што се блиски на власта. И ние разнебитија фирмата. Практично се работи за голема фирма, Агролозар, се занимава со лозарство. Ние разнебитија, ние разделија земјиштето, го даваат за се лозови насади кои што се сопственост на истава, на фирмава, и тоа со се лозови насади го раздадоа имотот на фирмата на членови блиски на владеачката структура. Колку луѓе останавте без работа? Па, имаше ангажирано сезонски, често пати, значи, сезонски работници се ангажираше во фирмата и достигнуваше некаде до 120, 130 работници. Сега секој ден Морам да истакнам дека сето тоа се случуваше со поддршка на јавното обвинителство, значи, соучесници се судии, јавни обвинители, полиција и сета таа државна структура, вклучувајќи вработени, односно министри во Министерство за земјоделие.